أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد لقدر نستمو بريباجة على الله عز وجل قصدرت نسيت سفتوي وضادرت نسود Салаватот, селамот, мирот, спасот и благословот му припаджаат на неговиот избран пейгамбер Мухамед салалаллаху алейхи и васелем, на негова фамилија, асхаби, табеин и сите следбеници на овој дин до судниот ден. Имајќи во предвид предстојувачкиот празник Курбан Бајрам, кој доаѓа за неколку денови, па се поставуваат често прашања острана на припадниците на исламот, на муслимани, прашање кое бара одговор и решавање на таа дилема и недоумица. Прашањето кое ни беше поставено гласеше дали е дозволено давање на курбанско месо на немуслимани, било комши и соседи, пријатели и слично. Поштоани драги браќа, одговорот од на ова прашање ќе го проследиме преку пренесување на фетвата од исламската улема. Посебно на фетва која е издадена од шејх Мухамед Салих ал кој е главен контролор и генерален директор на страницата Ел Исламу Суалун во Джаваб, Исламот прашања и одговори, кој е islamka.info. Во таа фетва, како одговор на ова прашање, стои дека «Ла хараджа и лахмил утхијали гайрил муслим». Нема никаква пречка, ниту забрана во поделување на месото од курбанот за немуслиман. Особено, ако станува збор за некој кој е близок, комшија или сиромах, а пријател. Доказ за тоа го наоѓаат во Аллаховите зборови во Сурем Умтехина под број 8, каде Аллах Аззаво Джел не вели لا ينحكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين الله نبي زبرانوا كن أني كي نفو يوات بروتي فاس وفراتا и не ве прогонуваат од вашите домови, да им правите добро и да бидете праведни со нив. На вистина, Аллах ги сака праведните. Восново на овој курански ајет, Аллах се велне наредува во него: „Спрема оние кои не војуваат против нас, ниту не прогонуваат од нашите домови и огништа, да им правиме добро, ентаберрухум.“ Елбир значи сеопшто доброчинство. „Ватукситу илејхим“ и да бидете праведни кон нив. Од давање на дел од курбанско месо за немуслимани спаѓа во областа на доброчинство за кое Аллах Аззава не дозволил. Пренесувам уџахит дека Абдуллах Ибн Амар во негова фамилија е заклана овца. Па кога тој дошол, Абдуллах Ибн Амар, тој е асхаб на пејгамбер саллаллаху алейхи ва тој прашал ехдејтум ли джарина ел јехуди ехдејтум ли јехуди дали му подаривте на нашиот комшија евреин од несото два пати бидејќи го слушнав на пејгамбера саллаллаху алейхи ва саллем мазале джибрил и усني بالجار حتى ظننت انه سيرثه بيجي پیغمبر صلى الله عليه وسلم постојано джибрил عليه السلام ми порачуваше за добро кон комшијата дури помислив дека ќе го направи негов наследник овој хадис го пренесува тирмизи под број 1943 а шејх албани го оценил за сахих и затоа, Улемата стои на став дека е дозволено давање дел од курбанско месо за немуслимани со кои имаме пријателски и близки односи. Вели Ибн Кудаме, во е джузу е има минха е кафира. И е дозволено да се нахрани од курбанско месо оној кој е немуслиман, бидејќи тоа спаджа во доброволна садака, па е дозволено да му се даде на оној кој живее околу нас, кој е немуслиман, како една обична садака мугни девети том 450 страница. Исто така и во фетвата на постојаната комисија за фетви во Судиска Арабија под број 11424 стои е джузулена е нот имел кафир ел муахид ва ласир мин лахмил удхия. Не е дозволено да го наханиме оној кој е немуслиман, кој живее околу нас и кој е заробеник од месото на курбан како што е дозволено за да го подпомогнеме поради нашата близка соработка или пријателство кои ги имаме со оние кои не обкружуваат. врз основа на коранските зборови кои претходно ги цитиравме во коранскиот ает во суре момтехина под број 8 А исто така и пегамбер салиллаху алейхи оселем и нареди на Есма бинт ебе Бекар да ја помогне незината мајка со богатство, со пари, иако таа била мушличка, значи не муслиманка. И шейхул, шейхот Ибн Бин Баз, рахиме Аллах, поранешен муфтија на Судијска Арабија, вели, «Ел кафир, ел леди лейсе бейнена обейнена харп, оној кој е не кој меѓу него и меѓу нас нема војна, значи нема непријателски односи, војување и слично, ју отамин му се дава дел од курбанското месо, дури и од садака. Ова е изнесено во Меджму Бимбас на 18 том, 48, 48 страница. Оттука тука, основа на сите овие до сега изнесени аргументи, искажуваме фетва дека е дозволено давање на дел од курбанско месо за немуслиман, посебно за оние кои живеат во мешани средини со немуслимани, за искажување на нашата хуманост, солидарност и исто така за приближување на нивните срца кон нас, а Аллах најдобро знае. Во саллаллаху алейхи ва Мухамед ва ала алихи ва сахби ежмаин. Во саллаллаху алейхи ва Мухамед ва ала алихи ва сахби ежмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.